Почитувани, добар ден. Започуваат вестите на Канал 8. Според календарот за предреферендумски активности на Државната изборна комисија, до 23 август трае рокот во кој граѓаните можат да направат увид во избирачкиот список. За оние што нема да се пронајдат, потребно е во истиот рок да поднесат барање за впишување на нивните податоци во списокот. Рокот две недели им стои на располагање на граѓаните за да направат увид дали се запишани во избирачкиот список за предстојниот референдум, закажан за 30 септември. Според роковникот на активности, што веќе го објави Државната изборна комисија на својата веб страница, периодот во кој ќе може да се направи проверката е започната и ќе трае до полноќ на 23 август. Увидот е необходен за гласачите да се уверат дека без проблеми можат да го остварат своето право да гласаат на референдумското изјаснување. Слично како и во изминатите изборни циклуси, увидот и овој пат ќе може да се направи во подрачните одделенија и канцеларии на Државната изборна комисија. Лицата кои се државјани на Република Македонија, а имаат подолг престој во странство, увидот во списокот и поднесување пријава за измена, дополнување или бришење на податоците ќе можат да го направат по електронски пат на интернет страницата на Државната изборна комисија. Секој граѓанин кој нема да се пронеде во списокот или пак неговите податоци не се совпаѓаат со актуелните, потребно е во истиот период што е определен за увид да поднесе барање за впишување на новите податоци. Според официјалните бројки што ги објави Државната изборна комисија од последните локални избори што се одржаа во октомври минатата година, во општина Кочани имаше запишано вкупно 33.280 граѓани со право на глас. Во Виница нивниот број изнесуваше 17.365, во Чешиново Облешево 5.704, а во Зрновци 2.628 гласачи. Нервозни граѓани, уште по-нервозни такси превозници. Хаос владе со такси превозот во Кучани, кога граѓаните и по еден час чекање не можат да дојдат до такси. Инспекторите категорични, без лиценци за превоз на патници, нема да дозволат да се вози. Хаос владе во такси превозот во Кучани. Граѓаните се жалат дека ниту една такси компанија не функционира како што треба и, како што велат, не можат да најдат такси ниту за лек. Тоа им ја менува навиката на оние граѓани кои досега секојдневно користеле такси превоз и се жалат дека поради недостигот од такси доцнат секаде и мора да се организираат на поинаков начин. Од друга страна, и не само граѓаните, туку и такси превозниците во паника поради честите контроли, заради законските лиценци кои мора да ги поседуваат и заради непоседување на истите, многумина се веќе казнети и опоменати. Тоа е всушност и причината поради која не излегуваат на работа и не возат, или немаат лиценца за легален превоз на патници, или им истекла постоечката, па ќе мора да извадат нова или да платат високи казни. Во разговор со инспекторите за патен сообраќај за Канал 8 го потврдија проблемот со кој се соочуваат граѓаните и дека такси превозот во Кочани не функционира, бидејќи инспекторите почнаа да водат строги контроли на терен. Проверени се повеќе од 90% од таксистите во Кочани и е констатирано дека голем број од нив не поседуваат лиценци за легален превоз на патници или оние кои имаат лиценца веќе им е измината, бидејќи важноста на лиценците е 4 години. На сите тие такси превозници има укажано на пропустот и се задолжени во рок од 30 дена да ги обезбедат или дооформат потребните документи за лиценца. Во спротивно, ќе бидат казнети со високи казни. На истите, велат инспекторите за патен сообраќај, веќе им е направено записник за констатација и решение, така што во рок од 30 дена тие мора да постапат според решението и да обезбедат лиценци. Во спротивно, ќе мора да платат казни. Додека да се среди хаосот со лиценците на таксистите во Кучани, оштетени секако ќе бидат граѓаните со чекање такси превоз и по еден час, време за кое барем во Кучани до секое место побрзо би стигнале пеш отколку еден час да чекаат такси превоз, што е абсурд, велат граѓаните. Дополнително, иако се случи да начекаат такси, нервозата и напнатоста е присутна и кај граѓаните и кај таксистите, бидејќи едни на други си ја префрлаат вината за доцнењето на превозот.
Инспекторите пак стојат на ставот дека ред во такси превозот во Кучани мора да се стави, токму затоа нема да се откажат од намерата секој такси превозник да поседува важечка лиценца за превоз на патници, макар и да помине подолг период во кој ќе владее хаос со такси превозот во Кучани. Може би и ова нема да го реши проблемот со дивите такси превозници во градот, бидејќи многумина таксисти кои досега возале без лиценци, сега нема ниту да вадат лиценци, ниту да возат повеќе такси. Туку работа ќе бараат во странство или на друго место, бидејќи како што велат, трошоците да се биде такси превозник во Кочани се големи, а за таа сума за која што возат градска е неисплатливо, па дури ако ги фатат, може да платат и високи казни. Во ромското мало во Кучани ќе се градат уште три нови улици, за што парите се обезбедени од државниот буџет. Министерот без ресор Аксел Ахмедовски направи увид во градежните работи на улиците што веќе се градат и вети финансиска подршка преку стратегијата за имплементација на ромските прашања. Изградбата на нови три улици во ромското мало во Кочани ќе биде финансирана со пари од државниот буџет преку стратегијата за ромски прашања. Локалната самоуправа е задолжена за ова да изготви и проектна документација. При престојот во Кочани, министерот без ресор, задолжен за имплементација на стратегијата, Аксел Ахмедовски, изврши увид во градежните работи на улицата Стамен Манов. Таму се асфалтираат два крака, се градат два подпорни ѕида, а еден крак од улицата е бетониран. Според Ахмедовски, по предвидената динамика течат градежните работи за решавање на дел од инфраструктурните прашања за граѓаните од овој дел на Кочани. Дополнително со средства од Министерството тој вети дека ќе се гради и улицата Блаже Попарсов, потоа кракот 1 исток од Стамен Манов, а ќе се реконструира и дел од улицата Славчо Стоименов. Освен за изградбата на новите три улици во ромското маало, обезбедена е и финансиска подршка за реконструкција на улицата Партизанска. До сега за сите овие инфраструктурни проекти во Кочани, од државниот буџет се добиени вкупно 6 милиони и 300 илјади денари. Започната е постапката за изработка на техничка документација за изградба на објекти во кои ќе може да се дислоцираат жителите на старата касарна во Кочани. Од локалната самоуправа планираат да поднесат апликација преку Министерството за имплементација на стратегијата за ромски прашања, за да се добие финансиска подршка за изградбата. Општина Кочани ја започна постапката за изработка на локална урбанистичко-планска документација со намена за домување во индивидуални стамбени објекти, по чија изградба ќе бидат дислоцирани 20-тината семејства кои нелегално се вселени во објектот на старата касарна. Од локалната самоуправа информираат оти се работи на нов потек што е надвор од генералниот урбанистички план. Парцелата е со површина од 2,96 хектари, земиште во собственост на Република Македонија, што се наоѓа на северниот дел на Кочани, источно од фабриката за вода. Во планскиот опфат се планирани најмалку 20 градежни парцели. За обезбедувањето соодветни услови за сместување на стотината жители на старата касарна се разговарало и при престојот во Кочани на министерот без ресор Аксел Ахмедовски. При тоа изнесен е заеднички заклучок, оти и за централната и за локалната власт решавањето на ова прашање има главен приоритет. Во неодамнешното официјално излагање пред јавноста по повод празникот на градот, градоначалникот Николчо Илиев рече дека на проблемот со нелегалното вселување во старата касарна му се дава посебно внимание и за него се подготвува долгорочно решение. При тоа, во соработка со владата, односно со министерот без ресор, задолжен за ромските прашања, се настојува за брзо и координирано действување. Откако ќе биде изработена техничката, односно проектната документација, ќе биде поднесена апликација за финансирање на овој проект преку стратегијата за ромски прашања, откаде се очекува финансиска подршка за негова конечна реализација. Според градоначалникот Илиев, спречувањето на дивото вселување во старата касарна и узурпацијата на градежното земиште се дел од главните прашања за локалната самоуправа на Кочани во делот на спроведувањето на владењето на правото. Министерството за здравство излезе со превентивни препораки за заштита на населението од високи температури. За сега нема опасност од прогласување на метеоаларм.
но надлежните институции будно ја следат состојбата со температурите на воздухот. Поради високите температури што се актуелни изминатиот период на подрачјето на Република Македонија, Министерството за здравство превентивно излезе со препораки за заштита на населението од топлотниот бран. Се препорачува во периодот од 10 до 17 часот да се избегнува напорна физичка работа, вклучувајќи спорт и рекреативни активности, да се конзумира голема количина течност, да се внесува помало количество храна која не содржи многу масноти и шеќер, а да се избегнуваат алкохолни и пијалоци кои содржат кофеин. Потребно е граѓаните да носат светла и лесна облека, а при директна изложеност на сонце да се користат заштитни очила и капа, како и да се престојува во затворени климатизирани простории. Хронично болните, посебно граѓаните кои имаат срцеви, невролошки и белодробни болести, треба да бидат посебно дисциплинирани во однос на овие препораки и редовно да ја земаат пропишаната терапија. Се препорачува при чувство на зашеметеност, слабост, вознемиреност или интензивна жет и главоболка да се конзумира вода или негазиран минерален пијалок, а доколку симптомите не се повлечат, потребно е веднаш да се посети лекар. Високите температури негативно влијаат на здравието на луѓето, при што се влошува состојбата на тие кои страдаат од кардиоваскуларни, респирателни и ментални нарушувања. Постои можност да се јават и акутни ефекти како резултат на изложеност на високи температури, како што се сончаница, топлотен удар, грчеви и функционални нарушувања на централниот нервен систем. Надлежните институции будно ја следат состојбата со температурите на воздухот. За сега нема опасност од прогласување на жолт, портокалов или црвен метеоаларм, но доколку и во текот на следните неколку дена, живота на термометарот е над 30 степен, се очекува надлежните да излезат со дополнителни препораки за заштита на населението. Марина Гоцевска од Кучани е автор на песната «Остави ме» во изведба на 13-годишната Андрија Јованова од Виница. Песната пред неколку дена го доби и својот видеозапис, а талентираната авторка од Кучани, освен што пишува песни, учесник е и на повеќе културни манифестации во Републиката и надвор од неа. Младата и талентирана Марина Гоцевска од Кучани е автор на песната «Остави ме», која пред неколку дена го доби и својот видеозапис. Снимена во преубавата природа на Смоларските водопади, песната на Гоцевска «Остави ме» влезе во срцето на повеќе слушатели досега. Текст Марина Гоцевска, изведбата е на 13-годишната Андрија Јованова, спотот го снимаше Кристијан Георгиев, а музиката е на Столе Тришански. Со Столе се познаваме известно време, значи Гоцките едноставно се склопија поради други активности кои што ги имавме заедно. И така дојдевме до една заедничка идеја да напишеме и да промовираме една заедничка песна, по која по извесно време нели излезе и видеоспот за тоа. Претходно ние бевме заедно во инкубатор, каде што тој беше во делот на музичкиот дел, а јас во делот на современиот танц, каде што исто така и тој проект заврши навистина добро. Го завршивме точно пред еден месец по завршувањето на инкубатор. Продолживме со подготовките на видеозаписот, како и текстот, и видеозаписот излезе пред неколку дена. Инаку Гоцевска беше учесник во програмата «Инкубатор», која што беше представена и во Кучани, и за која веќе е отворен повик за втор циклус од програмата, каде млади и амбициозни уметници на возраст од 16 до 30 години ќе добијат простор да ги реализираат своите оригинални и креативни идеи. Инкубатор продолжува со пријавувањето на учесниците, сите оние кои што сака да се пријават во делот на музичкиот дел, каде и во делот на визуелните уметности. Исто така и оние кои што сака да се занимаваат со современ танц. Повикот е отворен до 1 септември и сите оние кои што се заинтересирани од 16 до 30 години можат слободно да се пријават во обуката, така да ја кажам, која трае точно 3 месеци. Младите уметници ќе поминат низ процес на креација со помош на менторите од категориите на танцова продукција, продукција за визуелна уметност и музичка продукција. Ќе создадат мултимедијално дело од трите категории. На апликантите бесплатно ќе им бидат обезбедени сите потребни услови за простор, материјали и менторски обуки. Трошоците за патување на апликантите со живеалиште надвор од Скопје ќе бидат покриени од културниот центар Интерарт.
Рокот за пријавување за програмата за млади уметници е до 1 септември. Апликацијата може да ја поднесат електронски на веб страницата inkubator.com.mk. Инаку, инкубатор, програмата за култура е проект на културниот центар и представува нова платформа за креирање нов модел на работа, што треба да возможи услови, продукција и промоција за младите уметници во три меѓусебно поврзани невербални категории на современ танц, музика и визуелна уметност. Целта на програмата е да им се возможи на младите да излезат од своите рамки, да експериментираат и креираат слободно, со цел да ја канализираат креативната енергија и да ги реализираат своите идеи со производство на уметнички дела, кои ќе бидат конкурентни во секој поглед на современата професионална сцена. Културната програма Инкубатор беше промовирана на почетокот на годината, преку која се интегрираа млади креативци во современиот уметнички контекст, овозможувајќи им професионална подршка, менторство и простор за реализација на нивните идеи. Инаку, Гоцевска е талентиран уметник во делот на пишување поезија и веќе има издадено стихозбирка. Во подготовка е друга, а во иднина, вели Гоцевска, ќе изненади и помладата популација со поезија за деца. Инаку има и свои песни во неколку антологии, од кои две љубовни, од кои едната македонско-бугарска, една црковна и една заедничка книга со повеќе автори за деца. Следува информацијата од спортот. Во средата во Фудбалската федерација на Македонија се одржа ждрепката за Купот на Македонија. Екипата на Осогово за противник го доби тимот на Пелистер од Битола. Напреварот е закажан за 22 август на стадионот Никола Мантов во Кочани. Во просториите на Фудбалската федерација на Македонија во средата се одржа ждребувањето за Купот на Македонија, при што беа излечени двојките од првото коло на надпреварувањето. Градскиот фудбалски клуб Осогово за противник го доби тимот на Пелистер од Битола, кој минатата година играше во финалето на Купот. Жолто-сините добија атрактивно име за противник, ако се има предвид дека Пелистер на два наврати го освојуваше Купот во 2001-та и 2017-та година, додека три пати играше во финале во 1993-та година, 1994-та година и 2018-та. Надпреварот од првото коло во Купот на Македонија е закажан за 22 август на стадионот Никола Мантов во Кочани. Инаку, во тек се подготовките за новата надпреварувачка сезона. Под водство на новиот тренер Александар Андов, на првата прозивка се јавија 18 фудбалери. Според програмата, првите 10 дена тимот ќе тренира поеднаш на ден, со акцент на општата издржливост и физичка подготвеност на играчите. За на 11 август се закажани првиот контролен меч со Каменица Саса, каде играчите ќе ја проверат својата физичка подготвеност. Исто така, клубот промовираше и 8 нови засилувања. Од екипата на Победа Прилеп пристигнаа 19-годишниот одбранбен играч Стефан Спирковски, неговиот врсник Теофан Илиоски Кисески, кој игра на позицијата последен играч за врска, како и 19-годишниот напаѓач Филип Димовски. Кон клубот пристапија и браќата Рајатовски. 20-годишниот Марио игра на крилната позиција, а доаѓа од тимот на Победа од Валандово, додека неговиот 17-годишен брат Андреј е напаѓач, а играше за тимот на Нью Старс. Последен од низата засилување кој од следната сезона ќе ги брани боите на Осогово е и Владимир Величковски, играч од нападот кој доаѓа од тимот на Студена вода од Куманово. Исто така, кон клубот се приклучија и некои нови засилувања од младинските категории. Минатата недела градскиот фудбалски клуб Осогово од собствени средства по 25 години набави нова механизација за одржување на теренот на стадионот Никола Мантов. Се работи за три машини и мини трактор за косење на тревникот од марката Волф, рачна косилка и тример. Од клубот најавуваат дека ова е само почеток на инвестициите за стадионот Никола Мантов. Во следниот период се планира да се уреди подтрибинскиот простор за да се подобрат условите во пресрет на новата надпреварувачка сезона. Од Осогово ја користат приликата јавно да се заблагодарат на комуналното јавно предпријатие Водовод за досегашната помош за одржување на тревникот на стадионот, со надеж дека во иднина соработката ќе продолжи.
Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за ова издание на вестите на канал 8. Останете и понатаму со нашата програма. Довидување.